Почитувани гледачи, добар ден. Јас сум Мартина Проковиќ-Костовска, вие го гледате најновото издание на емисијата Очи во очи, во која што ќе имате можност да коментирате на тема Македонија вработува, кампања на владата на Република Македонија. Оваа тема ја посветуваме со цел и владата на Република Македонија на некој начин ги стимулира приватните компании да вработуваат нови лица со тоа што во првите три години овие компании ќе бидат ослободени од плаќање на задолжително социјално осигурување и данок на доход, но истите тие ќе треба уште една година да го задржат лицето вработено. Од друга страна пак, владата се уште вработува и лица во државните институции. Вако последно вработување беше во болницата 8 септември, каде што беа вработени околу 113 медицински лица. Предлагам еве да ги погледнеме инсертите, а веднаш потоа ќе ги слушнеме и изјавите на министерот за здравство Никола Тодоров и началникот на болницата 8 септември доктор Сашо Стојчев. Ова е голем ден за сите вас, но и за нас, кои изминатие повеќе години, затоа што вие изминатие повеќе години дадовте значен придонес во работата на оваа здравствена установа. Како волонтери во изминатиот период со минимален финансиски надомест, а потоа некој од вас и со договори за дело, во состојба на финансиска несигурност и неизвестна иднина во кариерата, вие сепак работевте вредно, истрено и со голем ентузијазм. Во моментот, со сите досегашни вработувања, превземање од приватен и од јавен предходно сектор, бројот на вработени во болницата е 594. Овој број ќе се зголеми за 113 веќе од сабота. Значи, бројот ќе отиде над 700. Само да ве подсетам дека нашата систематизација број над 1100 луѓе и се надеваме постепено дека ќе биде пополнета. Така, тоа беа изјавите од министерот за здравство Никола Тодоров и од началникот на болницата 8 септември доктор Сашо Стојчев. Дали го имаме и првиот гледач за денеска? Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте, само ќе ве замолам да го намалите тонот на телевизорот за да можеме подобро да се чуеме. Океј, го намалихме. А за што е темата овој проект? Значи, темата е Македонија вработува, кампања на владата на Република Македонија. Кој е вашето мислење по оваа тема? Владата, ништо нема за работување, само лажат оваа влада. Добро. Ве слушаме, дали сте тука? Ова влада побега да се заминат. Ништо друго. Тоа има. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Имајте... Ја учим за пет пари. Так. Ја зајам, трето зајаде власт или трачи, ништо друго. Која се од дома. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Имајте пријатен ден. Дали го имам и следниот гледач на линија? Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете во програма сте. Па, ноторен факт е дека вработува ова влада. Значи, тоа е екзактна работа, може да се провери, решенија се даваат на неопределено време и така натам. Не можете да напаѓате нешто што е ненападливо. Меѓутоа, сепак живото е тежок на социјален план. Добро. Значи, факт е дека ова влада се труди, вработува. Меѓутоа, животот е тежок, бидејќи платите не се во корелација со цените. Има голема социјално-класна дисторзија. И наместо сугестијата на вашиот прв соговорник, ова влада си оди, јас би рекол, ова влада да изврши ревизија на капиталот. И тогаш Македонија ќе биде на нозе, како што треба. Благодарам. Добро, ви благодарам за јавувањето, имајте пријатен ден. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Вие сте вака, оваа кампања Македонија вработи. Се ова реклама. Не вработува Македонија, оти Македонија, ако вработувала, нема негде, ја не знам точно со бројка, околу се спомнува 30-40 000, од повредена на власт, да се заминат младите во европските држави, пореко и дури во Сатодот, што значи не вработува, туку ги трка младите од Македонија. Друга работа,
од една страна, работа во полниците, па тие луѓе са волонтери. И што кога за 4000 денари, дали им дава НДЕ волто, сега наеднаш им работува, им давала решение, што не е точно, тоа е само пасивна усердна лага, реклама за оние што не разбираат нито работа. Од друга страна пак, што се случува? Во образованието, министерот со деми, дава откази на оние наставници, кои што не биле според него саглоб, тоа е стерно до сетирање, после два таму неуспешни екстерни текстови, ја ги викам ки текстови, од друга ќе ги прка. Е, па што вработува во оваа држава, оваа влада утвари? Најубаво е, по мене, бидејќи народове е веќе на работна пропаста, некој тоа изгледа, не го гледа, а владата виде во некој тон неизин, не виде. Луѓево, што се влазат, со вработување во, тоа ние пари се даваат, еве пример по болниците со волонтерите, работаат 500 години, сега ќе ги вработува, да тоа што таа се према за избори, ќе се обира да е навработен под 15-20. По приватниот сектор, вработува. Па ако се да вработува, оди до сега, ќе треба што Македонија рај да види и да да вработени, па да ќе ги да малко треба што го изгуваме работници ли е. И што вработуваат оди по тия приватни фирми, им дадат минимум плата по неколку само 8000 до сега им даваат, 9, а се даваат по опцион неколку месеца, па потем и тие ќе ги нема. Па дори да имало услов, толку години да ги држа работа, па потем нека си одат. Ова не е вработување, во ова држава нема никаква сигурност. Добро. Ви благодарам. Не знам што работа во пријат. Ви благодарам за јавувањето, имајте пријатен ден и ќе ве замолам да бидете што пократки, за да можеме да им дозволиме и на останатите гледачи да се јават и да го кажат своето мислење. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Од Виница се јавувам. Поздрав до Виница. Благодарам. Поздрав и до вас. Осам толку месеци да ве чујам. Едно би правено прашање само ако може јас да вставам. Каде вработуваат? Каде вработуваат? По Македонија или во странство? Луѓето младите испод 40 години отидува на печалу во странство, видува дека леп нема тука. Кој ќе му работи на него за 9000 денари? Јако ово е било на нино место, ја не би се појавил на екраните, дали на 20 на телевизија, на која да телевизија, не би се појавила не да зборувам дека вработуваат. Они не вработуваат, они протеруваат, би падат луѓето од Македонија. Добро. Тоа е да ги биде срам. Срам да го биде кој вработува во здравство, во собрание, во полиција. Тоа не е вработување. Дајте индустрија. Каде им работуваат? Те што се взимаат по 6000 денари плата. Так. Нека дојдат во Источна Македонија, јас сум во Источна Македонија, мене не ме срам да кажам дека сум во Источна Македонија. Нека дојдат да видат каде се жителите. 80% се избегаа. Срам да ги биде. Благодарам. Добро, ви благодарам за јавувањето, имајте пријатен ден. Добар ден. Добар ден. Повелете. Добар ден. Вака ја ќе кажам од постарата генерација сум, Македонија вработува кампања на владата на Република Македонија. Кампања. Што е таа кампања? Кампања за да може, вработува за да може на изборите да урлика со коли, со се тоа, разбираш, начиним на власта да се држи. Не е тоа тоа. Мене не ми интересира. Дали ќе биде ВМРО, дали ќе биде СДС. Мене ми е да вработува бедно население од Македонија. Македонски, што се стечајци, што не се вработени, тие да ја вработува, значи Македонија да се задржи. А не е ваа кампанија да вработува за власт да држи. И Груевски, и Заев, закачени се, кој да држи власта, кој да иземе парите, буџетот кој да оземе за раководи. Не одиме така тоа. Не одиме со тоа напред. Ние одиме македонскиот народ бедно да се запосне, да може да живее, да оди Македонија, како у другите држави, што се Данска, Шведска, Данија, Норвешка, да не ги такве држави. А не ние правиме
како што треба да биде, како што му одисуе на двајцата политичари и ги лажат народот, кој ви работе, тој кој вој, тоа да се освестат, да се освестат Македонија. Не оди така. Да ви кажам најобективно, треба да тргне еден правец да вработуе бедни луѓе социјали, лошо социјално што взимат, стечајци, едно, друго, тие работи. А парите ни сами ќе му дојдат. А не вака кампања да прави до изборите, до ова, до април, таму изборите, со ова, ора, по сите покуќи оди, ко просјаци, ќе гласа, кој ќе гласате за кој? Така. Не оди та така. Тоа е пицачки штап. Пријатно, толку имам ја. Добро, ви благодарам за јавувањето, имате пријатен ден. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ова е чист популизам. Како прво и прво, се работи за 300 луѓе, мислам, кадар, во здравството. Тој министер од некогаше по образование, на сега веќе неколку години во здравство, кој ќе го погоди здравството баш онака како што треба. Сега, колку луѓе овие години, дури е тој министер, а не се вработени, не се вработени, а заминаја пензија, починаја, заминаја странство, и што ти ја знам, веќе на разно-разни начини испари од здравството. Мене ми се чини повеќе од 300. От тој вработува само 300. Значи, затоа е чист популизам. Нека не го лажи народот човекот, младе, нека не се учи да лажи. Чесно е да биде поштен еднаш. Друго, овие вработените сега, наводно Македонија што ги вработува, после изгледа Македонија ги вработува, после изгледа нашиот капитал, и во Джонсон Мети, и во Джонсон Контрол, и во Дрехтлер Майер, и во Прометен Шуберт, и во сите, фирми, после изгледа е наш капитал, македонски, тоа се они украдените 5,2 милиарди евра, ова долари на кои ще им се куби секаква трага, тие луѓе вработени вземат 9.000-10.000 плата. Е сега, фирмите во кои што се вработени не платят никакви доприноси, не платят здравство, не платят пензиско. Се до тоа оди на кредит. Уште една работа. Сега, еден ден, луѓето ќе се стигнат за пензија, от и им се пиши во работните книжки, им се пиши стаж, так, едно, друго, а тие доприносите не ги дадат. От кај ќе земат тие пари? Дефинитивно ние стигнахме до бројка негде над 40, нешто над 40% покривање на пион, мислам, на трошковите на пион, за пензии, за и одржување на пион, на фондот воопшто. Так. Шо правиме со оние скоро 60%? Кај да ги најдеме? Кредити? Овде нема домаќинлук. Добро. Ова не е домаќинлук. Ова е расипништо, ова е само еден чист популизам и ова шо побрзо треба да бега на. Мислам, не надвор. Надвор од местото кај што е, од работното место. А иначе има место за нив во Македонија. Не е проблем за тоа. Добро, ви благодарам за јавувањето, имајте пријатен ден. Така да бидете што пократки, ќе ве замолам уште еднаш за да може да им оставиме простор и на останатите гледачи кои што сакаат сепак да го кажат своето мислење. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Поздрав од Струга. Поздрав и до Струга. Македонија вработува во наводници и е само чиста пропаганда на власта. Нема ништо од таа кампања на владата на Република Македонија реално. Не знам што вработува Македонија.
Убаво рече еден пред малку од гледачите кога се јавио од Источна Македонија, од Виница таму. Ако мислеше владата, ако мисли владата дека со оваа кампања дека Македонија вработува по странство, тоа е сигурно. Зашто за 15 години 450.000 граѓани од Македонија се иселени, претежно млади, работоспособни во Западна Европа, во Америка, во Австралија и така натаму. Ако е тоа Македонија, таа Македонија што работува, таква Македонија што работува не ни треба. Ни треба Македонија што ќе работува овде во Македонија. Во Струга, во Дебар, во Охрид, во Кичево, во Виница, во Берово и Делчево и така натаму. Ширум Македонија што ќе работува. За жал, овде се работи за чист популизам, гола пропаганда, без ни малу реалност. И она последното вработување на министерот Тодоров, големиот стручњак за здравството на Македонија, во наводници, разбира се, е катастрофа. Ќе елови решенија, ама што ќе важат од 1. септември 2016 година. Наместо, ако вработува Македонија, и ако ова кампања е во ред, требаше барем од утредента или од 1. и 7. месец за решенија да наважат, а не од 1. септември 2016 година. Така. Што е? Купуваме гласови? До кога ВМРО ДПМНЕ ќе купува гласови? До кога владата ќе купува гласови? Помина времето. Помина времето и тоа повеќе не врви кај овај народ. Без разлика колку е во тешка ситуација и секому му треба вработување. Поздрав се убаво. Ви благодарам за јавувањето. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Пред се да кажам искрено дека за мене вистината е света работа. И јас како човек, мојата душа ужива да се радува на секое добро дело. Значи, независно дали е ВМРО, дали е РДС на власт. Значи, на секое добро дело јас се радувам. Но, за жал, некои луѓе, она што е добро, сакаат да го исцвукаат, да го девалвираат, да го направат црно-црно, по-црно и унив. А додека она што беше, значи, црно, уништувачко, значи, 200.000 работници, 200.000 фамилии уништени, избркани на улица без плата, со по 20-30 плати неисплатени, со години неплатен стаж, со години неплатено здравствено осигурување и уништен здравствен фонд, за нив тоа добро беше. Тие за таа опција се. И сега тие, значи, кои поддржува, гласаја, аплаудира на таквото уништувачко така, она, нели, торнадо во Македонија од таа, нали, нивна партија, така наречена лажна сојуз на комунисти, нали, сега СДСМ, че тие сега зборува звука на вработувања. Јас досега не сум видел на телевизија да е премиер на влада во некоја држава да лично е заангажиран цела година да лобира кај јаки светски фирми да отвораат работни места во неговата земја, значи со најсовремена технологија за автомобили, индустрија, за било што и да е. Значи таков премиер досега јас не сум видел на телевизија, а ти има таков, некој нека кажи. Значи не му е работа на тоа на премиерот наш, но тој и тоа го работи. И сега некој да плука по таквото дело, а да го фали оној кој 200.000 работници е, луѓе, 200.000 фамилии, дечи на нивни трпеа за леп, страдаја, младост уништена. Е сега, кој образ има ти луѓе сега овде да делуват или било каде по телевизија, радија, во комуникација, да плукат на овие вработувања? Сега се вработуваат, да речеме, млади талентирани за фризерај, за берберство, за механичарство, за коли, земат по 3.000 евра, отворат свој бизнес. Се вработуваат во овие многу отворени нови фабрики кои идат, значи, од тие странски светски компанији. Значи, тоа се вработувања, луѓето живнуваат. Е, сега, тоа да се плука, тоа да не так, чинело, мислам дека не е во ред. Мислам дека имам можност да зборам како и другите малце подолго, не да бидам прекинат, пошто ова, нели, е демократска емисија, така? Да, демократска, меѓутоа ве разбравме што сакате да кажете, да не го вртите едно цело време едно и исто. Другите, не, јас кажувам дела, јас кажувам добри дела. Да, ве разбрав. Ако сакате да плукам јас, кој тогаш, дајте ми појче време јас да плукам кој тогаш.
Добро, ви благодарам за јавувањето. Значи да, ова емисија е тука за да се слушне мислењето на секој гледач, на секој некој што сака да го каже своето мислење, независно дали е тоа еве конкретно за оваа тема за или против оваа тема, дали им се допаѓа ова што го прави владата на Република Македонија или пак не им се допаѓа. Добар ден за следниот гледач. Здраво. Добар ден, повелете. Јас сум Сакар Димитров, се јавувам од Југот на Македонија. Добро. И сум стар Сено Гомуров. Але многу сум разочаран од овие 20 луѓе и што работат и што ја држат партијата сега што се на власт. Имам само едно да им препорачам, да станат да си одат, доста не ја обстрнеја партијата, доста го застрнеја името Гомуров да помане и доста го мотивират овој народ. Како не имаме срамо още да ја држат по тебе. Веднаш да станат да си одат од оваа држава. Добро. За да може народот да живе како што треба. Ето е од мене се. А се оно друго што они кажуваат, вработување, кампања, тоа е се лаже. Еве сега примело македонски шуми, ова се тоа вика толико луѓе. Толку вамо, толку вамо, они се примани само на 6 месеци. Решение има само за 6 месеци. После 6 месеци се они на улица. Така ли го лаже народот? Како вработување тоа? Па ова е страв за Македонија, страв за Европа. Кај што ние, Витерот, Африка, Бъздопа. Па во Африка други тоа по-му живеат од полдека. Како не е страв? Го пожелувам на господин Николе, веднаш да си напите од владата и да стане да си оде. Да не биде страв за ова држава. И да не настрави. Пава лепо. Ви благодарам за јавувањето. Имајте пријатен ден. Добар ден. Добар ден. Повелет. Како сте, госпоѓо, госпоѓице? Добра сум, фала на прашање. Мило ми е. Повелете. Еден гледач, знам дека го битувам. Е факт, е факт, е факт. 98-2002 беше помошник министер за зеленишство, па фатен да кажва на Дјеврек, па беше лечен во душа на болница, па жена бараш од Албанија. Бика, јас сум правник, а тој нема ни средно завршено. Тој е Кири Ковачев. Прекините да ја давате на телевизија, ве молам. Или оној Клисаро од Прилеп. Колку дано ќе има платено за државата тали од Прилеп, што продава рација пред цркви, та се вика господи о, брзо смртна рација. Едно евро е во Ковачевци. Колку војде има земено на душа тој? Нека се јавуват кај Јанко Јади Бурек, кај Латас, кај Мирка. Ја следам тие шобрат нова телевизија. А тој пра... Или оно и кај браков од Штип. Јас ќе ви кажам, кога сакате да дојдам кај за студио, тој продаваше шванска мушица. Е, тој што е на кој е отворено обшество, вервате висина. Добро. Ајде сега на темата, ќе ве молам. Кој го спасуват тие? Кој го спасуват? Тие сами не може да се спасат. Ќе му суди некој нив. А Битолчанецо, нека се врати кај што беше во душемата. Добро. Да не е, значи... Да онамали алкохол, така. Добро, ви благодарам за јавувањето. Значи, би сакала да се сконцентрирате конкретно на темата, да не зборуваме за претходните гледачи, бидејќи сепак, немаме доволно време, емисијата е кратка и би сакала сите да, кој што сака да сева, да имаме можност да ги вклучиме во емисијата. Добар ден, повелете. Повелете, во програма сте. Ало, добар ден. Повелете. Ало. Во програма сте, ве слушам. Се јавам од Источна Македонија. Добро. Сака да се надобразам на разговорот на претходниот гледач, што беше и се тоа. За вработувањето зборуваме и за колку е тоа продуктивно и како се однесува, како се репродуцира, како дали има ефект од сето тоа. Ако се земе во обзир дека годишно во Македонија околу 2,5 милијарди евра влегуваат од гастарбајтерите наши, ако престанат тие да влегуваат во Македонија, што ќе прави буџето, што ќе прави владата и како ќе продуцира со вработувањето? Добро. Дали сте се уште тука? Да, ве слушам. Ве слушам и јас. Дали
можда ми одговорите на нешто ова што кажу. Значи, тука сте вие да коментирате на темата. Во ред, ама, еве, овој податок е званичен податок од прилика. Добро. Така да секој што мисли дека со овие непродуктивни работување у буџето и со решенија делење за од наредната година што ќе важат и сето тоа. Ако престанат овие донации од нашите деца што се во странство, Источна Македонија е празна, луѓе, нема деца, нема, сватете. Добро. Ви благодарам за јавувањето, ако тоа беше се, имајте пријатен ден. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Повелете. Извинувам за само да информирам за вработување во што е. Добро. Господино Никола Груевски, Македонија вработува, не знам ова, не знам она. Ако е толку способен, зошто мојот син со 10 години завршен економски факултет седи дома? Кај е нема аплицирано, значи сегде ја одбија, со просек 9 или 10. А на тој прескодниот гледач би му порачала, ако толку му е добар Груевски, нека си го земе дома и нека си го чува за спомен. Или слика нека му направи тамо, па нека го урами. За денес като благодарам многу. Ви благодарам за јавувањето. Пријатно. Добар ден, повелете. Ало, добар ден, девојко. Повелете. А не знам, ме ставаш во некоја двојба, дали на вистина емисијава, вини вака што ти речам, немаш искуство да ја водиш ваква каква што е, или па ти рекле да им дозволуваш новија да зборат се и се што за кого сака. Значи, може би, од там ти рекле кого да прекинеш, кого да не прекинуваш. И не ми се допаѓа таа. Навреди, без разлика, кон било кого да се упатени, поготово меѓу нас гледачите, не треба да има. Треба да ги прекинуваш и тие што навредуваат од страна на позиција, тие што навредуваат од страна на опозиција. Так, ние секогаш ги прекинуваме тие кои што вреѓа, значи не имаме неколку пати кажано. Така, неколку пати имаме кажано во оваа емисија и јас кога сум ја водела и моите колеги Огнен Јаневски, Сања Савеска, дека нема да дозволиме и да толерираме никакво вреѓање. Меѓутоа, да, меѓутоа мораме да дозволиме секој да си го каже своето мислење, дали е да си ја кажеме реченицата. Ви дозволувам, ајде повелете. Гледаш како му е добар Груевски, нека си го носи дома. Па добро е, ти нека си го носи дома и што добива господјава со тоа. Замислете таков начин на комуникација. Значи, тоа е секој со својот начин на комуникација. Меѓутоа, ние навреди нема да дозволуваме. И ако имате нешто да кажете за емисијата, односно за конкретно за тема... Само пример, ви кажу, што беше последно во господјава што го изговори? А так ви цела емисија ви е таква. Па немојте ве мова. Јас не сум битен. Јас дали ќе се јавам или не, или ве гледам или не, не е битно. Меѓутоа, ако сакате да го задржите рейтингот и угледот на емисијата очи во очи, тогаш и вие и порачајте му на колегата Огнен, не го правете ова. Добро, ви благодарам за јавувањето. Родителски совети. Так, ви благодарам за јавувањето, имајте пријатен ден. Оваа емисија била и ќе биде и се уште е. Емисија која што ќе имаат можност сите гледачи кои што сака да го кажат своето мислење, дали е спротивност на темата, дали ја подржуваат темата или пак не, ќе имаат дозвола да го направат тоа. Меѓутоа, доколку има вреѓање, ние во секој случај ги исклучуваме и тоа сме го кажале многу пати во многу емисии до сега. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Се во Морска Сова, Македонија вработува. Значи, кампања као кампања. 9 години слушаме разни кампањи од оваа влада. Знаете, секој еден кој што барем еднаш во животот работел приватен бизнес, знае што значи бизнес план. Добро. И тој бизнес план што ќе го напише, 1000 пати на хартија изгледа многу убаво. Кога ќе дојде реализацијата, тој бизнес план пропаѓа многу често или најчесто, не секогаш значи, ама најчесто пропаѓа во вода. Е така се однесува оваа недоведна влада во овие последни 9-10 години. Како еден добар бизнес план на хартија замислен во нивните, ајде да не ги навредиме, ама е неумни толку многу глави, и кога ќе дојде реализацијата, сето тоа завршува во некои државни администрации, пренатрупано, пренапраено,
и таа државна администрација партизирана, воопшто не е, како се вика, професионална, не аматерска, тунсенска, ние скопјаните ја викаме таа. Значи, под аматерцизам е тоа, тоа вработување. После, има една песна од Мики Јовановски, не знам кој беше, една стара рок песна, Лага и измама. Вчера го видовме тоа. И тие што им ги дадува некви решенија, здравје Боже, 2016 ќе важи. Со кое право ви го прават ова? Што е со нас? Толку ли мислат дека сме ние недоведни? Не бе, драга Влазо, вие сте недоведни. Вие сте недоведните тук. Ние не сме толку недоведни. Нека не се лута сите овие ваши гледачи што се за владата, затоа што им вработил некви син, керка и така натаму. Нека се кјута, нека не не малтретираат нас, што немаме ни вработено, ни па очекуваме да ни вработуваат така. Доволно сме зрели, доволно видовме за овие 20 кусор години, ама ваква материзам, волонтаризам во работа, ни сме видели, ни сме чули. И уште на тоа, кампањи, лепени, ни сели, градови, не само во Скопје, и села Македонија. Нешто што многу кошта го прават. Али ме усто или ке те расчепам се, вика, ова нивна работење. Добре. А знаете кој вика, фали ме усто или ке те расчепам? Оно што не знае, што нема ништо што за што да се фали. Нека си одат, час поскоро. Кампањи не им требаат. Усред политичка криза не забрај кампањи. Ваква. Усред политичка криза се дава оставка. Млади себе, они нека си одат. Политичкиот живот нема да им заврши утре, задутре, нека не се плаша толку. Има време за нив. Пак ќе бира некој друг. Понатаму, нека си одат. Што е можно побрзо? Што побрзо ќе си одат по-паметно и по-лесно ќе бидеш, по-лесно ќе бидеш животот на цела оваа држава. Земах многу време, поздрав до вас. Ви благодарам за јавувањето. И вие, и вашите колеги предходни оваа емисијата. Не грижете се. Овие стари луѓе што се јават, стари се. Не им замерувате. Така. Не им замеруваме на никого. Нека се седат ово. Така. Е, така. Ви благодарам. Ајде, ви благодарам за јавувањето. Имајте пријатен ден. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете во програмот сте. Па сега на темава да зборувам. И опозицијата, и позицијата има свој програм. Меѓутоа, во буџетот ние нигде за 2015 година не видовме волку средства одвоени за нови вработувања. А опозицијата само може да има програма, меѓутоа не може да ја спроведе, бидејќи не е на власт. Може да ја спроведе својата програма, позицијата која е на власт. И што е ова со ова вработување? Ќе ве вработиме. Работодавачот една година е обврзан да не плаќа давачки и тоа, уште една година да го задржи вработениот, а после тоа што тој вработен понатаму. Тоа е чиста парса за вработување, за мачкување очи на овој невработен народ, кој што 99% во Македонија постои. Благодарам многу. Ви благодарам за јавувањето. Така, немаме повеќе време за емисијата Очи во очи. Јас тука би сакала да ви се заблагодарам за вашето внимание и уште еднаш секако да ве потсетам во следните емисии да бидете што пократки и поконцизни, секако во ниеден случај да не употребувате навредливи зборови со цел или да можете да си го кажете вашето мислење за одредена тема. Ви благодарам уште еднаш. До гледање.